Изјавата од пациентката не е дека да го умртви плодот, меѓутоа да се заврши бременоста пред време и ако може нешто да се направи, да, да дали била свесна дека ќе го умртви плодот, тоа не можевме да извлечеме од неа, меѓутоа таа сакала да се реши од бременоста, значи да ја терминира, да ја заврши и побарала помош од матичниот гинеколог, кој што и дал предлог да става таблети, кои што да ги стави вагинално, и тоа се таблети кои што не се регистрирани во Македонија. Тоа се таблети кои што ние како гинеколошко здружение, значи сакаме да бидат регистрирани бидејќи се потребни, тие предизвикуваат контракции на матката и заради тоа и биле дадени, значи за да може да почнат контракциите порано и да го роди бебето предвреме и со тоа да се спаси од несаканата бременост. Дали тогаш бебето ќе останеше живо ако добие контракција предвреме, фабрила во 8-миот месец? Таа не, немала ни да добие контракција ако не ги ставала вагиналетите. Значи, таа свесно сакала да си ја прекине бременост. Дали докторот свесно го направил тоа? Дали знаел дека ќе... Исходот дека ќе биде, да, сигурно. Затоа што кога се даваат такви 5 таблети, се знае дека ќе се предизвикаат контракции кои што ќе бидат постојани, кои што едноставно може да предизвикаат и грч на матката и во тие случаи, значи циркулацијата на бебето се пореметува и се знае дека тоа е предвреме родено со пореметена циркулација и дека нема да може да преживе и толку беше, значи немаше време. Докторите во приемна амбуланта, значи не знаеле за каков случај се работа. Тие веднаш напишале терапија да се зрее плодот за да може да се одложи породувањето и да се роди плодот, да кажеме, за ден-два, за да може барем да биде дадено зрење и да му се дадат шанси за преживување. Меѓутоа, со оглед на тоа дека биле дадени такви таблети, тоа не може со ништо да се купира после тоа, не може да се стопира, раѓањето е веќе тргнато. Пациентката исто така, во моментот кога се породила и после тоа, значи имала многу обилно крварење, како благодарение на искуството на дежурните доктори кои што биле дежурни и на гинеколози и на анестезиолози. Значи пациентката е сега добра, во добра состојба, испишана дома, се направило се што можело, меѓутоа можело кобно да заврши и после тоа да одговара докторот од клиниката. Значи дежурниот гинеколог можел да биде како и во многу случаи впрочем, ако не кажеше пациентката што направила, значи можеше да дојде до руптура, односно прскање на матката, обемно крварење, искрварување и можеше да заврши кобно. Значи и по мајката и по плодот. Дали го лоциравте кој матичен гинеколог и дали е пријавен? Да, пациентката си го напиша, значи матичниот гинеколог во изјавата, тоа е пријавено во Државен санитарен инспекторат и во Министерството за здравство, таму ќе се пријави секаде каде што треба, каде што е потребно. Доктори, до кога се даваат овие таблети во бременоста, доколку не сака мајката да го задржи бебето? Не може да и се даваат во 28-та недела ако нема причина да се прекине бременоста. Значи, си има комисија, ако има проблеми со плодот, може и во 28-та, може и понатаму да се прекине бременоста, меѓутоа мора комисија да тоа да го реши. И не може овие лекови кај нас се уште да се употребуваат. Иако и на нас не се потребни. Значи, со овие лекови може жена која што крвари постпартално, односно после раѓање, да се дадат ректално и да ја го спасат животот. Значи, се контрахира матката, престанува крварењето, ние го бараме тоа. Го бараме и би требало во најбрзо време да овој лек биде регистриран кај нас, меѓутоа се уште не е регистриран и не се дава во таква количина и на 28 недела. Значи, си има протокол како се дава. Треба да се запазува протокол. Така како што се дава. Па, имаме индиции дека по тоа какво им е, какви се контракциите кога ќе дојдат, кога ќе направиме ЦТГ кај некоја пациентка. Гледаме дека нема инфекција, значи нема причина да се случува, нема некакви проблеми во смислу на малформации на матката, така да не би требало да има и нас не е јасно, меѓутоа ако пациентката не даде изјава, ние не можеме да потврдиме дека се работи за прекин на бременост кој што е направен незаконски.
доктор Јовановска, како во било која недела се случува тоа, значи кај нас докторот ги продава сега најпластично и ги дава во канцеларијата, ги продава во аптеки, не може ниту во приватни медицини. Да, докторот ги дава за пари. Колку чина? Тие таблети во соседните држави, еве во Грција, чинат 20 таблети, некаде околу 10-11 евра може да се набават. Кај нас не се регистрирани, не ги продаваат. Сега различно ги продаваат. 500 до 800 евра за 5 таблети или за 3 таблети, зависи кој како се ги дозира, секој различно се ги дозира. Немаме ние протокол како, што меден лек не е регистриран, нема ни протокол како треба да се дава. Имате ли индиции дека во некој од матичните доктори во ординација вршат абортус? Ви носат ли такви случаи со компликации? Раскажуваат ли пациенти такви ситуации? Раскажуваат и тие се пријавуваат, бар до сега. Сега јас, откако сум на оваа функција, немам таков случај. Меѓутоа тоа е некаде месец и пол за месец и пол. Не ми пријавиле вработените таков случај. Но имам. Имаше, да. Се јас сум 20 години на оваа клиника, така, имало така, се. Така, така, пациенти се соочуваат, еве, ова е пациент што ако починува, на вистина, докторот може да... Докторот може да... Како гинекологија ќе понесе тоа што е поголема одговорност и ќе има критика... И повторно ќе има критика за гинекологија и за докторите на гинекологија, дека не се совесни, дека не работат како што треба, иако потекнува тоа од, да кажеме, од матичните гинеколози. Или не се адекватно водени, или имаме пациенти па кои воопшто не се ни појавуваат на преглед. Значи, јас сум имала пациентка која што пред неколку години беше, ме викнаа во амбуланта за како за гинеколошки случај, пациентката значи веќе раѓаше, беше комплет отворена, ја качивме на бокс, таа не сакаше да прифати дека раѓа. Не наведуваше дека ние сите немаме памет, дека она е во климактериум, дека докторот ти кажал дека она веќе загубила менструација и завршила со репродукција. И беше потребно време за да си го прифати бебето после тоа. А роди за 5 минути. И вика дека јас тоа дете не го роди. Не е моја. Значи, со секакви случаи се очуваме, тука доаѓаат од секаде, значи од цела Македонија. Луѓето се преоптеретени, значи персоналот е преуморен и ќе мора нешто да се направи и за персоналот, и за пациентите, значи многу работа треба. Ние заедно со педиатрија како единствен референтен центар во цела држава, каде што доаѓаат од секаде, значи предвремено родени деца со зголемен ризик, тие јасно е дека се со намален имунитет, тие немаат се уште имунитет, стекнат до се раѓаат во 25-26 недела. И нормално дека смртноста тука ќе биде голема. И во случајот кој што сега беше актуелен, значи за четирите деца кои што починаа за време на едно дежурство, само беше лоша среќа на докторката која што била дежурна. Проблемот е во тоа што она го напуштила работното место, меѓутоа еве и стручниот надзор и нашите доктори тука повикав и од педиатрија, доктори кои што работат на интензивна нега за да не биде независно да биде, да не биде субјективна одлуката, значи не се најде грешка во тоа како била, човечки фактор не е причина, значи протоколарно е постапено точно токму така како што треба. И сите четири деца биле во екстремно тешка состојба, капацитетите ни се мали, ние имаме капацитет за 22 места на интензивна нега, ние редовно имаме над 50 деца. Тогаш таа ноќ имавме 51 дете на интензивна нега. Имаме и лоши деца. Значи, и деца кои што од старт се знае дека тешко ќе преживеат, меѓутоа мора да им дадеме шанса. Значи, околу докторката само да завршиме, излегла од дежурство, дали цело време, кога се случувале сите овие работи, не била тука или се вратила, ја викнале, се вратила? Тоа, за да не биде, да не ви кажувам, значи, неофицијално, ќе завршиме во четврток со дисциплинската комисија и ќе бидете благовремено информирани. Значи, докторката се вратила на работа и била присутна на сите четири, кога настапила смртта за сите четири, на првото дошла веќе на крај, мислам, кога... Меѓутоа и тоа било едно од најтешките деца кое што било со мултиоргански засегање и кое што се знаело дека уште од прва смена дека ќе заврши со екзит.